Зошто на Вибор не му се јавиле со среќа? Да. Да? А зошто не со среќа, а со здравје? Многумина од нас, ако не и повеќето, сме се нашле во незавидна, а можеби и застрамувачка ситуација кога на рибар или ловец сме му посакале со здравје, со среќа и така натака. Токму денеска во оваа петочна анкета на Охрид 1 е нашето прашање: зошто на рибар не смееме да му речеме со среќа? Како рибар, зошто не смееме на рибар да му кажеме со среќа кога оди на риби? На лов и на рибар не се кажува. Ама зошто? Ќе го бие малер? Нема да фати риби? Да. Да? Да. Вие сега одите или се враќате? Се враќам. Да? И како беше? Не, слабо. Со среќа беше. Да, да, слабо. А bad luck е, тоа е лоша среќа. Да? Да. Ќе го бие малер, а? Да, малер. А како да му речеме? А, не знам. А, Бистро. А? Бистро. Не, со убаво, не знам, со здравје. Така, отприлика, ајде, со здравје. Не знам. Ќе го бие малер, Искрено. можеби? Па највероватно. Да? Благодарам. Шо викам, бе? Зошто не смее да му се каже Како? на рибар со среќа? Зошто не смееме да му кажеме? За каква среќа зборуваме? На рибар со среќа не смееме да му речеме. Шо викам? На рибар да му го со среќа, знаеш, среќа, како Да, да не му речиме со среќа. Среќа, зашто, ја тоа не знам. Среќа. Да. Со среќа риба да фаќа, да фаќа риба се, а? Ја не можам да се жалам, младите Ја тоа не знам зашто. За младите лошо, за мене не. Добро, во ред, фала. Значи ќе скрши нога. Да, на риби ќе скрши нога? Па не, значи нема да фати риби. Да? Ќе го бие малер, а? Благодарам. Не знам и јас, знам само дека не смеете да му речете. А заш? Ќе го бијат малер? Да. Да? Касметот да не му го скрши. Фала. Како? Зошто на рибар не смееме да му речеме со среќа? Не знам. Вие, дали знаете? Што? Со среќа. Ќе го бие малер? Ја лично у тие работи не верувам. Живеем во тие работи. Да. А што сакате да ме питате? Па зошто на рибар не смееме да му речеме со среќа? Нели не се вели со среќа? Кога оди на риби. Па со кој тај политички си ги фаќа риба, али Ама не, тие се суеверни. Снимам. Извинете да ве прашаме, зошто на рибар не смееме да му речеме со среќа? А тоа старо е. Ќе го бие малер? Да. Да? Старо е тоа, старо, стара изрека, да, малер ќе биде. А како да му речеме? И што да речеш, ќе згрешиш. Значи ништо. Ништо, најболе. Во ред, фала. Не вели. Зошто, ќе го бие малер или нема да фати риби? Нема, не може да фати риби. Да? Да. Дали сте пробале, сте го доживеале тоа? Па не. Не? Не, ама како ловџија, Така? чим ќе сретнеш сабајле и несреќа. Да, во ред, фала. Тоа е работа. Или како што покрај црква кога мине па се крсте во оно. Така. Јас сум тај на овоа место, не може да бидам ја на секаде како Богородица, на таа слика се крстат, па се крстат на друго место. На едно место е тоа. Така. И од тие работи за мене едно правило има. Вика, не гради. Да му речеме со среќа. Заш не ќе фати риба. Да, ќе го бие малер? Да, малер ќе го. Не знам, Така сум слушнала. Да. Јас. Тие по традиција го веле тоа нешто, али дали тоа така, Така. али останало зборот така. Суеверие. Да, суеверие останало и на ловџине да не веле Да, и со среќа или Да. Да. не знам, и тие мислам. А како да му речеме? Да се правиме дека не го гледаме. Така една жена ми кажуваше. Така. Прашавме, зошто на рибар не смееме да му речеме со среќа кога оди на риби? Не иде тоа. Бистро се вика на риба. Да, а зошто не со среќа или со здравје? Така е редот. Ќе го бие малер? Нема да фати риби? Малер не биде. Да. А па мене секогаш кога ќе ми речат фаќам риба. Да ти Значи кажам не е искрено. точно. Да. Значи не е точно. Ето, видиш? Добро, сите нека си бидат убедени во тоа. Так, во ред, ви благодарам. Така, прво морам да те пофалам, прашањето баш е уникатно и баш духовито, како и секогаш на вашите анкети. Не сум размислувала многу на оваа тема, значи, еве, прв пат вакво прашање, но морам да кажам дека од она што досега имам читано по легендите, има една чудна легенда околу тоа, не знам колку луѓето ја знаат, а тоа е дека не му се вика среќна на рибар или со среќа, затоа што нема да се врати со добар улов и домаќинката ќе остане без ручек. Така да, значи, не му викајте на рибар со среќа, затоа што нема да има добар улов, нема да има риби. Јас не знам во Охрид колку тоа се почитува, се надевам дека од ова ќе извлечат некоја поука, да не им викаме на рибарите со среќа, затоа што ќе останеме, уште еднаш ќе кажам, без улов и некоја вкусна пастрмка или беловица. Благодариме. Да.